автобусите доцнат, се стари и загадуваат, не се редовни и луѓето ги чекаат на постројки кои се полни со отпад. Денеска ние зборуваме за измена на возниот ред во јавното сообраќајно предпријатие, иако мислам дека вистинското прашање е како дојдовме ние до јавен превоз во Скопје во состојба во која што е денеска. Ова не се случи преку ноќ, ова се случи благодарение на години неводење на грижа за ова јавно предпријатие, меѓутоа и на политички инает. И во првиот и во вториот случај мислам дека правата адреса за обраќање е ВМРО ДПМН. ВМРО ДПМН успеа градот Скопје да го донесе до таа точка да јавниот превоз во него се препозне како символ на нефункционалност, како символ на политички инает. Денеска вие ќе донесете одлука со која ќе го намалите возниот ред и ќе го прилагодите на неговата нефункционалност. Јас се плашам дека јавен превоз ќе имаме само на хартија, а луѓето се повеќе ќе го избегнуваат. Граѓаните на Скопје не ги интересира зошто не функционира јавниот превоз. Нив им беше ветен бесплатен превоз и превоз кој што ќе функционира. И во едниот и во другиот случај не го добија тоа. Тие што ја бараат целосната доверба ја добија, меѓутоа гледаме дека во делот низ порака на ветуваното ги нема нигде.